Денеска сме сведоци на еден настан кој што патем е и новитет во општина Струмица, а е во функција на правилно одбележување на денот на Христовото раѓање на Божик и на деновите кои што му претходат на овој голем христијански празник. Широм отворените врати на општина Струмица за дечињата од општина Струмица, кои ја пееја божикната песна Вечниот Бог, е всушност резултат на прифатената иницијатива на неговото високо преосвештенство, струмичкиот митрополит господин Наум и на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, Струмичка епархија. Се надевам дека денешниот чин ќе наиде на добар прием кај христијанските верници, секако и кај граѓаните на општина Струмица воопшто. Ви благодарам. Согласно со нашата православна традиција, многу деца во пресрет на празникот на Раѓањето Христово Божиќ ќе ги посетат нашите домови, пеејќи коледарски песни, кои што за жал и најчесто се со некоја деструктивна содржина, во кои што се пее за смрт и за уништување. И воопшто не се споменува Раѓањето Христово, ниту се објавува таа радост која што е заедничка за сето човештво. Токму од таа причина и оваа наша иницијатива за восстановување на вистинското православно предание. И сакаме да порачаме дека само оние деца, оние коледари, кои што во предвечерието на празникот на Раѓањето Христово ќе чекорат во духот на православното предание, во сите домови во кои што ќе стапнат, ќе го носат мирот и благословот Божи и ќе станат вистински благовестители, весници на Раѓањето Христово, кое што е спасително за сите нас, од Адам до последниот човек. А зошто токму за реализација на оваа наша иницијатива ја избравме општината, поточно денес ќе посетиме две општини во нашата епархија, заради тоа што општината е установа која што на некој начин го презентира, го представува и градот и луѓето кои што живеат во него, и сметаме дека токму ова е вистинското место да го покажеме оној пример како исправно и како треба да се постапува во духот на православното предание и онака како што е благословено, како што благословува нашата Света Православна Црква.